Кой си знае, си знае. Ете битва. Да може човек само да прелета до горе до Ридот, всекаки си ќе пошло. Почитувани ловци, почитувани гледачи, добро утро. Денес повторно доаѓаме во Струмички регион со господинот Томислав да се обидеме денес да уловиме дива свиња. Иако временските услови не се баш најпогодни, цели 20 часа може да кажам дека врнеше дожд. Еве, полека се движиме кон местото од каде што ќе ловиме. Па ќе видиме каков ќе биде денот. Може би ќе падне снегче, може би ќе прекине дождот, но ние како ловци, нели, не се откажуваме. За ловец не постои лошо време. Така ли, Томислав? Така, лошо време. Како беше и љута жена не постои. Не постои, да, така е. Така, кажи ми како се вика теренот денеска што ќе ловиме? Одиме Кушкулија. Тоа е напуштено село Дана. Кушкулија? Кушкулија, да. Таму ќе ловиме денеска. Малце пониско за разлика од прошлиот пат кога бевме. Така. Не е толку високо, добар терен, прегледен терен. Со доста лов. Да. Имате ли ловено на овој терен? Да, тука имам 2 свињи отстрелано. Оваа сезона? Оваа сезона, да, пред една недела. Па се надеваме дека ќе имаме некои резултати денеска. Така. Па еве, како што гледам, малце прекинува дождот. Се надеваме, нели, од соловечка среќа да не послужи. Така. Кажи ми, кој езеро брана е ова, така, браната? Да. Фурија? Турија. Турија. Брана Турија. Брана Турија. Да. Голема, дива брана. Така. Има доста риба, сом, крап, црвено перка, клен. Така. Има риба, доста.
А идете ли некојаш на риболов или стрикно? Не ме интересира, риболовот не ме интересира. Така? Сум ловел, не дека не сум ловел, ама за ловот сум, да. Ловот ми е страста. Види каков терен тука, заек имам тука, знаеш колку тепано, еве тука, тоа овде. Многу лош теренов овде кавак, не знам. Не е лош терено, само тука е. Значи, тука, така? да, песокливо е местово тука и држи многу заек тука. Значи загарче ако имаш за заек, така. заечар, значи моментално сега кај што сме теренот се заек. За заек, тој дел баш тука заек држи. Држи заек, че малко е тука, дали има 200-300 метри, излева. Има шо да паси тука нагоре, кај шо бевме таму. Горе на врвот кај што е маглата, таму ќе одиме? Таму. Таму. Една сезона, еве на ова место ми има претрчено волко од стадото. Овде? Сега уште малце погоре има едни шмреки. Ми има претрчено, прекосено патот од трлото, значи надоле, на оваа страна се има прекосено. Овде ваму доле, а? Да. Еве тука ми има пресечено и право удолу. Да. Еве тука, баш тука. Од тука, еве надолу. А трлото е тука на 20 метри. Сега ние одиме малце на по-прегледно, по-чисто место. Да не кажам по-убаво, свињата си бара густиш на по-густо, да. А тука е доста густо, гледаш. Значи доста е густо тука. Но благодарение на загарите. Загарите како загари, ако го сетат, ќе си го лаат. Или ќе бега, или ќе го отстрелиме. Нема друго. На колку загари гарбин ќе поставиш? На 2. На 2 загари, така? Да. На 2 загари. Тоа се следи ако така, да, на оној стариот загар ти си таму обавезува гарбин и на младово да не загини, да не убиди нешто. Така ставам секогаш. А панцири ќе ставаш? Панцири тука на тој терен нема да ставиме. Мокро е, влажно е. Не е за панцир баш, не е толку густо горе кај што идеме. Панцирите се превентива, нели, за помлади да не ги расипи некој вепар. Ама колку што гледам сега за тој период, за оние младиве не се баш така агресивни за да напаѓаат. Сакаш да кажеш плашливи се уште? Плашливи се, да, уште и нема потреба, пример. Да. А и немам го времето, нели, да ги испроучам, да ги... Си минат тука. Да, доле е маглата. Маглата малку. И се дигни таа, тука не иде. Само дожд да нема. Ако нема дожд, ќе биде добро. Сега, како што викаат стариве, од дождот дивечот смрди. Мериса уште поеќе. Значи за загарот е полесно. Да. Значи загарите полесно може да ги пронајдат. Тие што разбираат, тие што не разбираат, што ќе најдат? Меѓу кои населени места се наоѓаме сега? Населени места? Да. Поголеми градови, например, Радовиш, како и Струмица, Радовиш. Градовите. Сега баш на тој дел кај што идеме, нешто се иде повеќе на према Радовишко. Така? Тој дел така, Спилјанци е позади таму, тие се Радовишки села. Теренот делиме го со Радовиш, со ловното друштво таму на Радовиш. Овоќе само дабова шума теренот, нема бука тука? Нема бука, само дабова шума, ниска дабова шума. Така. Не е густо многу, да кажеш дека има густиш, не дека нема, ама нема бука. Буката е повисоко. Повисоко горе. Тука е дабова шумичка, има доста жир. Така, за свињата. Жирот и па свињата. Да.
Кај има жир, има и свиња, храната кај што и водата. А има некој извор на вода тука? Има жива вода. Тука има една викендица на една Чичко Ѓорѓе од село Злеово. Така. А ова тука место го викат Бел камен. Така. Тука има еден знак доле како камен, карпа бела, тако го викат. И тука стално е некој прелаз на свињи, значи поминуваат свињи. Да. Често пати знаат да преминат од тука, ова гонат загари. Да. И секогаш, значи, на овие места, клучи места стојат ловџии, значи, кој како ќе превари сега, нели, не може двајца, тројца. Да. Се чека, да. А од кај обично се пуштаат гоничите? Па од доле низ доловите идат овие хајкачи што загари, што се хајкат, пуштат загари или дира, одсечуваат дира, пример екипа луѓе ловци, 10 луѓе, ќе си одсечат дира, си пуштат нивни загари и си отстрелуваат лов. Сега пак ќе кажу, значи и 20 души луѓе да се, значи некогаш нема късмет, нема среќа да се отстрела. Така. А некогаш е многу брзо и лесно. Има уште многу да идеме нагоре? Не. 1 километар и пол. А оној врв тука што е тука? Не, горе ја идам пешки. Така. Од доле горе пешки и пак доле. Капиталецот нерезот некни го стрелав измеѓу овие два врва таму. Ваму кај Еве горе. Дрголь го викат место. Како? Дрголь, не. Дрголь, така некако. Еве горе. Добро. Значи горе грозен капиталец беше. Грозен. Ама имаше среќа. Колку килограми? Па преку 150, по 150 кила беше сигурно. Голем, значи тој оди, тој не бега, тој не трча. Кафеан, црни нози. Страшен. Тоа не се мрднува, ако го стрелаш, не се мрди. Не се мрда тоа. Тоа 10 души треба да се тегла. Да се влечи. Ќе сме за тука негде заедно, ќе видиме как ќе ја правиме. Ама да не врни сега, пак ќе кажам, че срна верувам можно да се најде полесно ако се не знам тие пусти животни дали шетат по дождови, дали не шетат. Еве Кушкулија селото. Зеленилото таму чисто капини. И овој рид држи доста лов и цело време ловот од кај да се дигни морат овој рид да го мини. Ако имаме среќа денеска, ќе го докажеме тоа. Еве, овој рид е некако за мене, баради толку години тука што ловам, значи да може човек само да прелета до горе до ридот, сега ќе си тепаш лов. Ама не е возможно, значи долови се стрмни. И овие големи долови. Долови тука само за карабинието. Тука е да се дигни имаш 2 пати да напуниш, 3 пати да напуниш карабин, да препукуваш по 10 куши. Кој ќе да го земе после? Тоа е, затоа јас има возила, не? Има едно. При мене ми се стои така, да видиме тие ако се родниниве. Да, има еден джип. Ако нема на моето место, тука на капините, ќе видиме. Кој сака има таму пат на таму да не се на таму. Еве ги има. 2, 3, 4 джипа. Нека се, има лов. Така, нека има лов. Кога има ловци, ќе има и погон на дивеч. Се го запатиле место. Вчера бех тука. 1, 2, 3 джипа. И темното се дојделе. Има доста ловџии горе. Они се накачени по патиштата нагоре, се војден. Тука има горе сеа луѓе. Доста врлува лов сеа. Ние од тука, а доле право. Ќе можете да одите, не? Можете да движите го, не? Па ќе одиме што да правиме? Не е многу. Сеа удолно е, ама не е многу. Километар дали е. Сега, пошто луѓе има, не можеме да се местиме тука до нив да се лепиме, разбираш? А таму десно? Не можеме таму, нема што да тереме таму. Свињите се тука, се лово тука ќе мини.
ќе имат, ако дади Господ ќе има, пошто си Турцима дојдено гледам. Вако остава коса? Не. А, овде? Тука, да се препаркираме такачка, за да може тај да излезе. Сега, ај Алф, да најби свињите. Ајде.
Еве само што стигнав на позицијата од каде што треба да чекам, односно доколку дивечот се покрене, нели, каде би го стрелал дивечот. Тука позади мене е голем простор каде би можел безбедно да стрелам. Временските услови се променливи. На моменти се појавува магла, па на моменти ќе зароси, ќе заврне и така, значи не се баш погодни за лов, но не се знае. На моменти може да се слушнат загарите како лаат горе на теренот. Имаше 2-3 истрела, па не знам што се случува горе, ќе видиме. Аз не сум на позиција за чекање, доколку дојде нешто, нели, ќе се обидам да го стрелам. Загарите, терачот кој е денес со нас, односно Томислав, се спушти доле во долот од кај што ги пушти загарите и ќе видиме што ќе направиме. Останува се слушниме при крајот на денот.
Ей, Ще обидеме, нема преките. абе, тука под боровето от Апага едната. Де подборот? Я тука под боровето, одма под боровето тука, не знам кои са ти, откај бензин от колибата на тук са дојдени, а тај еден, дали са просеничани от тука, човек от него рипнаа бишките. Сега ти и моите тука лаат. Чекам на една спила тука, от Апага, това тај вика кучините, ја ги смири и са кучини право. И ти тук сега влезе се подолу, нагоре да излезат на кај пчелите, ама ја нема нищо. Тај мојо залајнова закютува, дали е неко големо, дали намери оде, не знам што да кажам. Дек си ти? Ти оттам не ли си пододеа тия? Не, нищо нема. Јас сам туку увалта у железен дол, јас не слушам нищо горе. Ја го кучето, чек, гаси кучето. Ја.
Браво. Браво, ајде. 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 Кини. Де. Мале. Ајде. Браво. Браво. Како помина денешниот ден, Томислав? Си знамачи? Ќе видиш доле. А? Ќе видиш доле. Пукаше, ти пукаше доле? А? Браво. Два пати доле го стај. Големо? Мало, а? Ти ќе си го влечиш се. Малечко далеко е тука по патот. Така. Го шутнав таму во одни ганки да не стои на пат. Па Кажеме, за бар го чипот. снимали со камерата. Да. А? Сега све ќе Баш ќе проверам да не случајно не ти. снимено. А. Беа повеќе оваа прасиња. Да. Едното на пат излезе. Бам. Падна. А само едно да го Толку, пукаш? едно. Толку видов, а другите надоле бегаа. Други луѓе доле пукаа пак два пати, дали отстрела, дали не знам, ама викат по кучиња, сигурно и тие имаат отстрелано. Така ја Сабајле горе кога мислам кога се постави на позицијата за чекање, слушав загарите од горниот дел, тераа таму па имаше 3 стрела, не знам што направива горе. Не знам, па ќе после видиме ти тие пукаше се- доле. се Другари ќе видиме тука, ќе се јават по телефон, ќе Аха. видиме што имат направено. Имаше лов денеска, ама магла, дошче, магла. Тоа беше условите беа Условите се катастрофални. катастрофални. Мислев дека ништо нема да направиме, ама добро е дете. Чим се острело нешто, сега ќе спаѓаме надоле ќе го земеме да. Стемни, да, далеку е да се прибереме па да идеме да го взимаме. Така. Што друго? Добро. Друго нешто по пат имаше траги, имаше риено на место. Ништо, само кал и вода Само кали вода. по пат тука. Едва и се дигнав од доле од Валтава, длабоко бев додека се качам, Аха, душа излегува. така. И сега, А кај го сте по крепат? да, Крепат, е? таму до едни трња на дрво, така мало е, не е големо прасето. Колку? 30 И има толку 30 на кила некаде тука. Аха. Па ќе видиме загариве дрпа. Овој машкиот уште го нема. Па ги гледам овие три се вратија Ти тука. по мене, тој машкиот дали сега замина по тоа доле кај што пука, дали не знам, ќе видиме сега. Да не треба да очекаме и него сега. Не, ама ќе дојде. А? Ќе Ќе дојде. Ќе видиме сега по Гарминот што е како е Аха. и да се влечеме Е полека. па ај со среќа, па следниот пат поголемо да ловиш. Поголемо како ќе го вади тоа. Така. Фала ти. Важи. Па добро, кај мене не успеав ништо Тука да не видам излезе горе. Ништо од Сабајле? Не, немаше, чекав горе. Две срни пројдоа од Карши, само да, две срни пројдоа. Ама не се за лов. Не се за лов, а? Не се за лов, мене ми е мерак свиња. Така. Ништо не видов јас од тие. Добро, да, длабоко во долот и не се слушаат загари, реката премногу дава звук, не се слуша загари која гонат. Епте нако се блиску, ќе заслушаш, нели? Е па јас кога ти задзвонив тебе горе над тебе, па едно 300 метра 400 лаеше уместо може 20 минути. Само не знам дали беше твојот загари или? Не знам, имаше и други загари сега. Мојот тук ќе го снема, тук ќе се јави, ама значи нема, тој има појдено сега доле на тие луѓе на ниското. Таму се има Магла спадна доле кај тебе? спадна доста магла. Тука гледам нема ли доста еве пак иде Горе, да. да се прибираме по полека горан, Ајде, важи. пошто пат не чека до доле да Ајде го земеме. не дај Боже па да ни го земи некој се. Ајде, важи. Почитувани гледачи, почитувани ловци. Денешниот ловен ден заврши. Како што слушнавте и пред малку, господинот Томислав успеа да улови едно прасе, мада кажа дека не е многу големо, 30 на кила,
Ќе видиме сега надоле кој ќе идеме да го товариме. Но не е ни битно. Битно денеска се изнашетавне, малку не фати магла, малку не фати дош, се надишевме чист воздух, па може да се каже дека денешниот ден беше успешен. Без разлика што временските услови не ни се погодија. Требаше да облекуваме и кабаници, па да се криеме под дрвја. Тој момент не е снимен нели со камерата. Тоа за тоа од денешниот ловен ден, па се гледаме во наредната емисија, а до тогаш останете ми во добро здравје и следете неповторно, со добар поглед. И мирна рака да не заборавам.